Ново издание на вестите на Канал 8. Добар ден. Производителите на тутун од Виничко се незадоволни од откупните цени, поради што со намалено темпо се реализира предавањето на овогодишното производство. Свесни се дека и квалитетот е намален, но сепак парите што ќе ги добијат не им ги покриваат основните трошоци. Иако откупот на тутунот во државата започна на почетокот од овој месец, предавањето на произведените количини кај откупувачите во Виница не оди според планираната динамика. Тутунопроизводителите се незадоволни од проценката на квалитетот и пониските откупни цени што ги добиваат. Велат дека објективен е фактотот и квалитетот на произведените количини е нешто послаб од предходните години, но сепак тоа не е во толкова мера што проценителите одат за класа до две пониско. Поради ова, земјоделците не го кријат разочарувањето што наместо заработувачка, со парите што ќе ги добијат, нема да ги покријат ниту основните трошоци за производство. Слабо таа година, ништо. Па веран цени, не дава цени нешто. Што ќе задовол? Трета, четврта, па не е ништо задовол, отека. Тоа порно да се фрли него, да цена 50 динара, една кутија цигари, четврта, што е тоа ништо. Тутуно исти, цена нема. Така, мачим се джабе, спрема годината не биле тутуно. Дожливото беше и одека. Цени нема. Цени. Ни се бориме за цена, ќе се бориме. Највеќе друго за шо? За ништо. Треба да иде тутуно втора или трета да иде. А они ќе ти одат трета или четврта. Ќе ти одат. И шо друго? Но откупниот пункт на компанијата Алијанса 1 во Виница треба да бидат предадени вкупно 170 тони тутун од општината, а евидентирани се 338 тутунопроизводители. Просечната откупна цена за првите две недели е 135 денари, што значи дека прва и втора класа речи си и да нема во проценките. Со тоа цената од 252 денари за килограм откупен тутун останува само недостижна желба за земјоделците. Малкумина се и оние што постигнале цена од 179 денари за втора класа. Затоа тутунопроизводителите велат дека тоа веројатно ќе биде една од причините да се намалат површините за едната година што ќе се сеат со оваа култура. Со неа се занимаваат претежно постарите жители, додека помладите спасот го гледаат на лозијата и нивите во Италија. Кочанскиот ловен реон е еден од петте во земјава за кои се бара концесионер. Распишан е јавниот повик, а рокот за поднесување на понуди е најдоцна до 20 јануари 2015 година. Објавен јавниот повик за давање под концесија на дивечот во ловиштата. Освен Кочанскиот, огласени се уште 4 ловни реони и тоа во Македонски Брод, Прилеп, Делчево и Струга. Доделувањето на концесии за ловиштата треба да обезбеди низа економски бенефити, да помогне во поттикнувањето на локалниот економски развој и отворањето нови работни места. Концесиите на дивечот се доделуваат од 10 до 20 години. Право на учество на јавниот повик имаат домашни и странски правни лица. Изборот на најповолна понуда ќе се изврши електронски, а почетната цена ќе биде највисокиот понуден износ по јавното отворање на понудите. Рокот за поднесување на понуди е најдоцна до 20 јануари 2015 година. За најповолен понудувач се смета учесникот со највисока цена дадена на концесијата за дивечот во ловиштето. На почетокот од годината беше упатен јавен повик на кој за доделување под концесија беа предвидени 39 ловишта што припаѓаат на 11 ловни региони во земјава. На 27 декември предминатата година беше донесена одлука за започнување постапка за концесии за дивеч во ловиштата низ Македонија, пошто на 22 јануари беше формирана комисија за спроведување на постапката, а во февруари беше објавен јавниот повик. Со ловиштето Полаки во моментот суштински никој не стопанисува. Шумското стопанство Осогово, според законот за лов до изборот на концесионер, е обврзано да врши прихрана на дивечот, но нема дозвола за одстрел. Предлог буџетот на Општина Кочани за наредната година содржи и ставка за набавка на моторно возило. За него е планирано да се потрошат 430.000 денари, односно истата сума што за таква намена не се потроши оваа година. Близу 7.000 евра ќе ја чини локалната самоуправа купувањето ново возило што е предведено за наредната година. Таква ставка е влезена во делот на капиталните расходи на предлог буџетот на Општината, и сумата е идентична со онаа што беше предвидена да се потроши годинава за истата намена. Таквото повторување на ставката ги избуни советниците на последната седница на Советот, кога се разгледуваше нацрт буџетот за 2015 година, со забелешка дека локалната располага со доволно возила,
а во буџетот нема значителен пораст на приходната страна. Поради тоа беше побарано објаснување зошто две години поред се планираат пари за купување возило и кому тоа ќе му користи. Беше ставено возилото, тоа од училиштето Гошо Викентиев за купување оваа година, меѓутоа тоа не е реализирано, значи ставката е тргната. Возилото останува за купување за 2015 година, затоа е ставен повторно во буџетот. Последен пат општината купи моторни возила за своите потреби во април 2013 година, кога се набавија два патнички автомобила Лифан од кинеско производство. Во образложението тогаш беше речено дека се работи за малолитражни возила од пониската класа, а од буџетот беа издвоени околу 12.000 евра. Исто така, минатата година се најавуваше и набавка на скутер за потребите на општинската администрација, а проценетата вредност во тендерската постапка изнесуваше близу 5.000 евра. Пред две години беше купен и репрезентативен модел на патничкото возило Volkswagen Passat, за што од општинскиот буџет беа потрошени околу 26.000 евра. Во моментот, локалната располага со задоволителен возен парк, што би требало да одговори на потребите на општинската администрација. Економската зона во Виница е една од 10 кои се уште не профункционирале. Две слободни економски зони во Скопје, а по една во Штип, Тетово, Кичево, Струга, Прилеп, Гевгелија, Струмица, Радовиш, Ранковце, Делчево, Берово и Виница. Се зоните кои владата ги намени за странските инвестиции. Економската зона во Виница, чиј камен темелник беше удрен неодамна, е една од 10 неактивни зони во моментот. За сега само 4 од нив функционираат и тоа Скопје 1 и 2, Штип и Тетово. Во зоните веќе работат неколку фабрики како Ванхол, Джонсон Контрол, односно сега Вистон, Кочани како што е познато, не добија економска зона. Премиерот Никола Груевски во својата официјална посета на Саудиска Арабија најави дека до средината на 2016 година во Македонија во функција ќе бидат пуштени 14 слободни економски зони, од кои 4 веќе функционираат, така и останатите 10 потребно да се извршат одредени градежни работи. Владата преку Дирекцијата за технолошко развојни индустријски зони ги подготвува зоните за инвеститорите. Подготовката следи на тој начин што најправо од како таа ќе се дефинира се започнува со првата фаза на изградба, односно со асфалтирање на улици и поставување на атмосферска канализација. Потоа се чека одреден инвеститор да донесе одлука за да инвестира во одредена зона за да почне изградбата на втората фаза од адаптацијата на парцелата. Градежните работи на втората фаза траат пократко од изградбата на одреден објект за фабрика и затоа тие секогаш со своите градежни работи се готови пред инвестирање. Единствена зона во која не се почнати никакви градежни активности е технолошката зона во Делчево. Оваа зона за 2 до 3 недели ќе биде основана, а проблемот за доцнењето со основањето бил поради судска постапка за закуп на земиште. Постапката е завршена и наскоро ќе се започне со реализацијата на првата фаза. Управата за јавни приходи ги подсетува граѓаните дека после нова година започнува да тече рокот за поднесување годишна даночна пријава за утврдување на персонален данок за 2014 година. Рокот во кој што треба да го сторат тоа е најдоцна до 15 март идната година. Годинава нешто порано од изминатите години, Управата за јавни приходи испрати подсетување до граѓаните дека по новогодишните празници започнува да тече рокот за поднесување даночна пријава за утврдување на висината на персоналниот данок. Според писмениот допис, годишна даночна пријава поднесуваат граѓаните кои остварили приходи како лични примања во вид на плата и надоместоци на плата од работен однос и исплата по основ на деловна успешност на работодавачот. Исто така, пријава треба да поднесат и граѓаните кои остварили надоместок за време на боледување, за време на отсуство од работа, како и за плата остварена со работа во странство врз основа на работен однос заснован во земјата, и секој поединечно остварен приход врз основа на договор за повремено или привремено вршење на услуги на правни и физички лица. Годишна даночна пријава се поднесува и за приходи од земеделска дејност, ако граѓанинот остварува приходи и од други извори. Пријава треба да се поднесе ако во текот на годината биле остварени приходи од самостојна дејност, од имот и имотни права, приходи од авторски права и права од индустријска собственост, како и приходи од капитал и капитални добивки. Со оглед што на одданочување подлежат и добивките од игри на среќа и други неспомнати приходи, потребно е и за нив да се поднесе пријава.
Граѓаните кои во текот на годината остваруваат само приходи од плата и пензија, приходи од земеделска дејност и приходи од самостојна дејност, не се должни да поднесуваат годишна даношна пријава. Поднесувањето на пријавата е во даношната канцеларија на Управата за јавни приходи, најдоцна до 15. март 2015 година. На даношните обврзници кои нема да поднесат пријава во определениот рок, ќе им се изрече глоба во износ од 500 до 1000 евра во денарска противредност. Полициската станица Виница поднесе кривична пријава против 25-годишниот ГН од Виница за сторени кривични дела, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори и недозволено изработување, држање и тргување со оружје или распраскувачки материи. На 15. ноември годинава полициски службеници извршиле претрес во домот на пријавениот во Виница. При тоа се одземени 18 семки од растението канабис, 7 од пушоци со остатоци од марихуана и тутун, како и бајонет со метална футрола. Библиотеката Искра организираше чествување во чест на големиот македонски поет и револуционер Коста Солев Рацин. По тој повод се читаше поезија од авторот, а беше отворена изложба посветена на поетската манифестација Рацинови средби. Со читање извадоци од стихозбирката «Бели мугри», презентирани на македонски, но и на дел од јазиците на кои таа е преведена во светот, се одржа чествувањето посветено на Коста Солев Рацин, еден од најголемите наши поети. Организатор на настанот беше библиотеката «Искра» во соработка со Народниот музеј од Велес. Поезија од творештвото на Рацин читаа ученици од Кочанските основни и средни училишта. Поводот за организирање на чествувањето е троен, односно одбележувањето на неколку годишнини. Денес е роденденот на Кочо Рацин, предстои 6 години на денешен ден се родил. А исто така, во декември еве оваа година се навршуваат и 75 години од издавањето на стихозбирката «Бели мугри» за прв пат на македонски јазик, што за нас е доста значен повод да еве сето ова чествување кон животот и делото на Кочо Рацин го представиме токму денес во три варијации. Во рамки на чествувањето беше организирана изложба со фотографии и документи од полувековното одржување на поетската манифестација Рацинови средби. Лани славевме 50 години и по тој повод е и направена ова изложба од Рацинови средби. Значи, изложбата има 23 паноји, преку која е представена целокупната активност на Рацинови средби. Значи, од 64-та година па се до 2012-та година, бидејќи 2013-та 50 години славевме. До 1970-та година се добиваше признание Рацинова, издавачките куќи добива за најдобра книга во изминатата година, нели? А од 70-та година некаде понатаму добива автори како Рацинова признание и исто се доделува и почесно Рацинова признание. Покрај фотографиите и копиите од документите, во фоето на библиотеката се изложени книги посветени на Рацин, како и дел од неговото творештво. Хуманитарни настани. Пред новогодишна забава организираше Ротаракт клубот од Кочани. Средствата се наменети за детската градинка Павлина Велјанова. Над 150 гости од Кочани и Виница, како и членови на Ротаракт клубот Банско, беа дел од предновогодишната забава во Еврохотел Бранаградче. Станува збор за првиот официјален настан што го организира Ротаракт Кочани, кој имаше хуманитарна димензија. Собраните средства од влезниците се наменети како донација за градинката Павлина Велјанова. Оние кои не беа во можност да присуствуваат на забавата со самото купување на влезница, директно учествуваат во донацијата. Винчини, Амор, Кики, Еврохотел Бранаградче, Базар и Флора се спонзорите кои го помогнаа настанот. Бројното присуство и подршка ја постигна целта. Ротаракт клубот Кочани функционира половина година. Беше формиран летово на роденденот и првата годишнина од функционирањето на Ротари клубот Кочани, сметано според ротаријанскиот календар. Ротаракт представува своевидна младинска филијала на Ротари клубот, а во основа на своето дејствување ги има истите цели и заложби.
Председател на Ротаракт Кочани е Јован Шоповски. Тој во саботата во Еврохотел Брана Градчи имаше свое обраќање пред гостите на предновогодишната забава, во која се осврна на идејата на Ротаракт како и главните определби во неговото функционирање. Пред присутните зборува и актуелниот председател на Ротари Кочани Виница Глигор Цветанов, како и поранешниот председател Зоран Тодоров. И Ротари клубот најави организација на предновогодишна хуманитарна забава. Членовите на Ротари Кочани Виница на почетокот од месецов остварија дводневна посета на Банско, соседна Бугарија, каде со свечена церемонија се збратимија два клуба од 4 градови, Ротари Кочани Виница и Ротари клуб Банско Разлог. Следува спортската информација. Во рамки на спортскиот викенд единствено активни беа кошаркарите. Нов пораз за баскет Дино во рамки на втората кошаркарска лига. Нов пораз за баскет Дино во рамки на деветото коло од втората македонска кошаркарска лига. Во Кочани баскет Дино Михајловски 61:71. Останати резултати од колото: Шкупи Радови 66:104, Црандрин Бест 49:74, Тетекс ТТК Вардара Паве 79:63 и Пелистер Те Баскет 65:82, слободна беше екипата на Борец Баскет. На табелата и натаму води Те Баскет со 17 бода пред Радовиш, Вардара Паве и Тетекс ТТК кои имаат по 13, следуваат Бест, Борец, Пелистер, Михајловски и Шкупи со по 12, Срандрим има 11, Баскет Дино е закован на последната 11-та позиција со 8 бода со најголема дискрепанца во однос на постигнати и примени кошеви 518 наспроти 730. Системот на бодување во лигата е таков што победничката екипа освојува два додека поразената еден бод, што за Баскет Дино во ваквата констелација е среќна околност, затоа што во спротивно кочанскиот второлигаш ќе биде единствената екипа која би останала без бодови. Викендов требаше да биде одиграно и колото во рамки на М18 лигата, каде кошаркарите на Сашко Лазаров стојат далеку подобро и се фаворити во правиот круг во рамки на Б групата, која има регионален карактер. Но заради поедноставување на распоредот, Баскет Дино се реши последното коло од младинската М18 лига да го спои со предпоследното коло во втората кошаркарска лига 2 надпревара, што избранизите на Сашко Лазаров ќе ги играат во Радовиш. Следната сабота пак е последното коло во втората кошаркарска лига, со што ќе заврши правиот дел од сезоната. Уште на средина е познато дека кочанскиот второлигаш е огромен аутсайдер во оваа конкуренција во своето деби. Вестите на Канал 8 завршија. Ви благодариме што бевте со нас. Најновите информации ги имате на нашата веб страница kanal8.mk.